Во Фокус е објавен дел од нов документ, разговор на Елефтериос Ставридис, член на Грчката комунистичка партија, со Тодор Паница, близок соработник на Јане Сандански. Разговорот е објавен во книгата на Елефтериос Ставридис, Завесата на Комунистичката партија на Грција, објавена во 1953 година. Авторот на книгата Ставридис неколку пати се сретнува со Паница, со кого разговараат за ВМРО, борбата на македонците за автономија и Јане Сандански. Паница тврдо истакнува дека припадниците на ВМРО се Македонци и за нив е навреда да ги нарекуваат Бугари. Тодор Паница открива пред Ставридис дека Јане Сандански е апостол на македонската нација и работел со сите сили и средства за да ја разбуди заспаната национална свест на македонците, кои во тоа време биле под ударите на туѓите пропаганди. Интересен момент е тврдењето на Паница дека Сандански македонците ги сметал за директни потомци на славните македонски кралеви Филип и Александар и за етнос различен од бугарскиот. Сведоштвото на Тодор Паница, објавено во книгата на Елефтериос Ставридис, е уште еден доказ за македонската национална самосвест на пиринскиот цар Јане Сандански и за неговите идеали поврзани со целосната смисла со Македонија.